Штипе град со улици на кои нема сообраќај ни помагала или забавувачи познати како лечички полицајци. Законот ги предвидел и нивниот облик и големина кои треба да зависат од брзината на движење на возилата по улиците. Законот ги предвидел и така наречените школски зони каде согласно со обраќаните проекти за тој тип на улици треба да бидат поставени за поголема безбедност на учениците и останатите учесници во сообраќајот. Законот за безбедност предвидел школски зони со кои општините се обврзани да ги оформат согласно законот. Значи, таму постојат повеќе елементи со кои ќе треба да биде обележена таа школска зона и во сообраќајниот проект, меѓу другото, можни се предвидување на овие успорувачи. Затоа велам, нивното поставување е во зависност од сообраќајниот проект за таа улица. До сега напорите на Обштинскиот совет за безбедност, како советодавно тело на Обштината, не бродија со плод, советот да донесе ваков сообраќаен проект. Ние бевме поборници и на тоа да постоечките улици ни се изготви еден сообраќаен проект со кој моменталната состојба ќе можеме да ја знаеме, како би можеле во иднина, доколку сакате да правите подобрување на сообраќајот или да правите некој нов облик на сообраќаен режим, потребно е да имате постоечко како тој се регулира и што е тоа што ние ќе сакаме да го преправиме, доправиме или ќе го надополниме со некои сообраќајни знаци и помагала, останати помагала со кои ќе се подобри сообраќајот на постоечките улици. За секое сообраќајно решение потребно е да има сообраќаен проект и со тој проект понатаму се предвидува подобрувањето на сообраќајот. Поголем дел од улиците во Штип немаат сообраќајни решенија, со што многу тешко можете да го решавате проблемот, додава Рогожарски. Во последниве 8 месеци Штипската полиција евидентира 12 деца повредени во сообраќајни несреќи, од кои едно потешко. 4 полесно повредени деца се пешаци.